Прво отворање на младински културен центар, повеќе културни и спортски настани кои што ќе го подобрат квалитетот на живот во Прилеп, побараа младите кои што беа дел од одбележувањето на Светскиот ден на младите на платото под градската Саат кула. Настанот го организираше локалниот младински совет на општина Прилеп во соработка со Europe House Битола. Па потребни се повеќе активности и пред се да имаме младински центар во градот. Со младинскиот центар би се поттикнале многу повеќе активности, каде младите можат повеќе да се дружат, да стекнуваат вештини и слично. Па мислам дека треба да има повеќе младински организации кои би работеле на тоа за младите да се развиваат. Сметам дека треба да има повеќе активности во градот, кај што младите се повеќе вклучени. Заради тоа што сметам дека сега во моментов нема доволно. Сметам дека треба да има организации така повеќе младински. Како би можела општината да ги вклучи повеќе младите, знае? Со спроведување на повеќе активности, да се заинтересираат повеќе за мислењето, какво мислење имаат младите, да го спроведат истото, а не цело време да се трга на страна нивното мислење и да се користи само од постариите. Дел од нив сметаат дека младите треба да бидат и поорганизирани, да преземат повеќе иницијативи и да знаат каде треба да се обратат за да се слушне нивниот глас. Значи, за да се подобри квалитетот на живот, треба младите да бидат малку посамоиницијативни и да преземаат ризик и да науча кај треба, да науча кај може да ги изразува своите идеи и кој може да му помогне да ги реализира истите. Инаку, ова е втор мандат на локалниот младински совет на општина Прилеп, кој што е формиран пред неколку месеци. Младите не беа задоволни од работата на првиот локален младински совет и сега бараат ова тело да биде вистински претставник на потребите на младите, а не само тело кое што ќе постои про форма. Ние сме отворени како локален младински совет, младите да се обратат до нас и да ги кажат своите потреби, а ние сме да го претставиме нивниот глас пред општината и пред се пред градоначалникот. И треба да претставува своевиден мост помеѓу потребите на младите и како тие потреби, идеи и предлози да стигнат до институциите, односно наша работа е да ги застапуваме младите пред носителите на одлуки, во случајот тоа се Советот на општина Прилеп, градоначалникот, службеникот за млади, сите оние кои што одлучуваат за нашиот град кои што го водат. Така што локалниот младински совет го претставува гласот на сите млади од 15 години до 29. Освен панел дискусијата на членовите на ЛМС, имаше и отворен микрофон, каде младите можеа да се вклучат во дискусијата и да споделат мислење. Настанот исто така беше збогатен и со музичка програма.